Премиерот Мицкоски му даде до знаење на коалициониот партнер Билал Касами дека тој е единствениот кој ќе одлучи кој ќе си оди, а кој ќе остане во реконструираната влада. Реакцијата на Мицкоски следи откако Касами во телевизиско интервју најави дека министерот за правда ќе биде еден од првите кој ќе биде сменет при реконструкцијата, но и дека размислуваат да го повлечат и министерот Лимани, кој му е сопартиец во БЕСА. Мицкоски е задоволен од работата на Лимани. За смената на Филков пак не сакаше да коментира, но вели дека само тој може да одлучи кој ќе биде дел од неговиот владин кабинет. Кажа дека министерот за правда Игор Филков може да биде опфатен со реконструкцијата на влада. Дали ова е можно? Па не знам, тоа можеби треба да го прашате господинот Билал Касами. Јас сум задоволен со работењето на господинот Фатмир Лимани. И мислам дека е додадена вредност во Министерството за социјална политика, демографија и млади. Јас сум мандатар на владата и јас ја составувам владата. Ако некој тоа го заборавил, еве да го потсетам. Министерот за правда со слична порака до Касами. Кога тој ќе биде мандатар, тогаш тој ќе може да го смени од функцијата. Раздорот меѓу Филков и Касами доаѓа откако министерот за правда ја одби иницијативата на студентите правосудниот испит да се полага и на албански јазик. Според Касами, Филков неуспехот од министерското работење се обидува да го прикрие со меѓуетнички теми. Филков е дециден, во моментов законот за полагање на правосуден испит нема да се менува. Видете, кога ќе биде Билал Касами премиер, тогаш веројатно он ќе кажува кој ќе биде министер, а кој не. А до тогаш владењето на правото, односно почитувањето на уставот и законите ќе важат за сите. Дали според вас може да се промени законот, како што кажа премиерот за Во моментов таква можност нема. Остануваме отворени за дискусија. Вечерва пак на Централното претседателство на БЕСА ќе се одлучува дали Лимани ќе биде повлечен од Министерството за социјална политика, демографија и млади, откако членови на БЕСА имале забелешки за комуникацијата на министерот кон нив, иако е дел од нивната партија. Иако Касами има двоумење за Лимани, премиерот изрази недвосмислена поддршка и задоволство од тоа како Лимани раководи со министерството. Вечерва Централното собрание на БЕСА ќе треба да покаже кој став ќе го заземе партијата, а најавите се дека ќе се разговара за ефикасноста на нивните кадри во владата и како ќе се позиционираат. Тамара Дичевска, Сител телевизија.